Вистински натпревар за вистинските сладокусци. Во спортската сала кај Основното училиште Никола Карев гостува кремот на македонскиот футсал. Силите ќе ги одмерат А и Б репрезентациите. Натпреварот се игра в недела во 14 часот. Ја користам оваа прилика од мое име, од името на управата на футсал екипата од Кочани, да ги повикаме граѓаните на општина Кочани за прв пат, значи, во нашиот град, по изградбата на училишната спортска сала во училиштето Никола Карев Кочани. Тоа што го обеќавме пред граѓаните на општина Кочани и пред сите влюбеници на фудбалската игра, тоест за развојот на малиот спорт, кој со изградбата на салата, еве, за прв пат, значи, после два месеца по основањето на клубот, ќе се сретнат двете репрезентации на Македонија во футсал. Освен што публиката ќе има ретка можност да го види и најдоброто од македонскиот футсал, од клубот за мал фудбал Кочани го истакнуваат фактот што еден од нивните играчи доби покана за настап во репрезентацијата. После три месеци од формирањето на нашиот футсал клуб, добивме информација, тоест известување од ФФМ, повик од ФФМ за учество во репрезентацијата на еден од нашите соиграчи. Станува збор за играчот Влатко Деспотов. И пак морам да напоменам дека ми е огромно задоволство како претседател на клубот да за период од три месеци ние како клуб кој што немаме, кој што имаме скромно и мало искуство во футсал натпреварувањето, да добиеме повик за учество на еден од нашите соиграчи во репрезентацијата. Веднаш по натпреварот на репрезентациите следува уште една квалитетна претстава. КМФ Кочани ќе има пријателска средба со праволигашка екипа. Нашиот клуб КМФ Кочани ќе одигра пријателски натпревар со екипата на Велес, која што е прволигаш. Исто така убава можност да се види квалитетен фудбал. Организаторите на натпреварот најавија дека в недела ќе биде промовирана маскотата на Фудбалската федерација на Македонија, а националната химна во живо ќе ја изведе Сања Левкова.